Сети се на Марија од Витанија. Кога беше во Витанија, во домот на Симон Лепрозниот, додека тој седеше на јадење, дојде една жена со алабастерска кутија со многу скапоцено миро од шипки, а таа ја закочи кутијата и му ја истори врз главата. Имаше и некој што се налутија во себе и рекоа: «Зошто е направено ова трошење на мирото?» Зашто можеше да се продаде за повеќе од 300 пени и да им се даде на сиромашните? Тие мрмореле против неа. Исус рече: «Остави ја, зошто ја мачиш? Ами направи добро дело. Зашто сиромашните ги имате секогаш со вас и кога сакате, можете да им правите добро, но мене ме немате секогаш». А го направи она што можеше. Таа дојде однапред да го помаза моето тело на погреб. Истина ви велам, каде и да се проповеда ова евангелие по целиот свет, ќе се зборува и за тоа што таа го направи за нејзин спомен. Марко 14, 3, 9. Само Исус Христос спасува. Таа ќе донесе син, и ти ќе го наречеш неговото име Исус, бидејќи тој ќе ги спаси своите луѓе од нивните гревови. Матеј 1:21. Бидејќи Бог толку го сакаше светот, што му го даде својот единствениот заборавен син, дека кој и да верува во него, не треба да исчезне, туку да има вечен живот. Џон 3:16. Исус му вели: «Јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа кај таткото, туку со мене». Јован 14:6. Тој спасува ниту еден друг, бидејќи нема друго име под раја дадено меѓу луѓето, при што мораме да бидеме спасени. Действува 4:12. Затоа што ти го пренесов најпрво она што го примив, како тој Христос умре за нашите гревови според светите писања, и дека бил погребан, и дека повторно се издигнал третиот ден според светото писмо. 1 Коринтијани 15:3-4. Кога имаме искупување преку неговата крв, прошка на гревовите, според богатствата на неговата благодат. Ефесијани 1:7. Тоа е 4 вистини кои мораме целосно да ги разбереме. 1. Бог те сака толку многу, така да имаш вечен живот во рајот со него. Бидејќи Бог толку го сакаше светот, што му го даде својот единствениот заборавен син, дека кој и да верува во него, не треба да исчезне, туку да има вечен живот. Џон 3:16. Сака да имаш изобилен и значаен живот со него. Крадецот не доаѓа, туку за да краде и да убива и да уништи. Доаѓам да имаат живот и да го имаат пообилно. Јован 10:10. Луѓе не доживуваат значаен живот и не се сигурни дали имаат вечен живот бидејќи. 2. Човекот е грев по природа. Затоа е одвоен од Бога. Сите сгрешија. Затоа што сите сгрешија и не дојдоа до славата Божја. Римјани 3:23. За љубовта на парите е коренот на секое зло. 1 Тимоте 6:10. Патите на гревот се смрт. Заплатите на гревот е смртта. Римјани 6:23.
два вида на смърт. Физичка смърт. Како што се назначува на луѓето еднаш да умрат, но по ова судењето. Евреи 9:27. Духовна смрт или вечно одвојување од Бога во пеколот. Но страшливите и неверните, и страшливите, и убиците, и луѓето, и волшебниците, и идолопоклонниците, и сите лажговци, ќе го имаат својот дел во езерото кое гори со оган и крпа, што е втора смрт. Откровение 21:8. Човекот е одвоен од Бога поради неговиот грев, што е решението на овој проблем? Често мислиме дека решенијата се религија, добри дела и добри манири. Но има само едно решение од Бога. И Исус Христос е единствениот пат кон рајот. Ова е Божија декларација. Исус му вели, јас сум патот, вистината и животот. Никој не доаѓа кај таткото, туку со мене. Јован 14:6. Плати целосната казна за нашите гревови. Затоа што Христос исто така некогаш страдал за гревови, само за неправедните, за да може да не доведе до Бога, да биде ставена на смрт во телото, но брзана од духот. 1 Петар 3:18. Доколку имаме искупување преку неговата крв, прошка на гревовите, според богатствата на неговата благодат, Ефесијани 1:7. Има ветување за вечен живот. Оној што верува на синот има вечноста на животот, и оној кој не верува дека синот нема да го види животот, но Божиот гнев му се придржува. Јон 3:36. Да платите на гревот е смртта, но Божиот дар е вечен живот преку Исус Христос, нашиот Господар. Римјани 6:23. Четири, треба да веруваме во Исус Христос, за да биде спасен. Нашето спасение се должи на Божијата милост преку вербата во Исус Христос. Бидејќи со благодат сте спасени преку верата, и тоа не од себе. Тоа е Божиот дар, не на делата, да не би требало да се пофали некој човек. Ефесијани 2:8-9. Бидејќи кој ќе го повика името Господово, ќе биде спасен. Римјаните 10:13. Битвата на грешникот. Боли се ова со верба. Господе Исусе, ти благодарам што ме сакаше. Признавам дека сум грешник и барам твоја прошка. Благодарам за твојата смрт на крстот, погребот и воскресението, за да ги платам сите мои гревови. Верувам како мој Господар и Спасител. Го прифаќам твојот дар на вечен живот и ти го предавам животот. Помогни ми да ги почитувам сите твои наредби и да ти бидам пријатен на твојот поглед. Амин. Ако си верувал во Исус Христос, ти се случило следното. Сега имаш вечен живот со Бога. Ова е волјата на тој што ми испрати. Секој кој го гледа синот и верува во него, може да има вечно животно. И ќе го одгледам на последниот ден. Јон 6:40. Сите ваши гревови се платени и простувани. Минато, сегашност и днина. Овој човек,
откако даде една жртва за гревовите за секогаш, седна од десната Божја рака, Евреи 10:12. Ти нова креација на Божји поглед. Тоа е почетокот на твојот нов живот. Затоа, ако некој човек биде во Христа, тоа е ново суштество. Старите работи се починати, види, сите нешта стануваат нови. 2 Коринтијани 5:17. Стана дете Божјо. Колку што го примиле, на нив им дал моќ да стане син Божји, дори и на тие кои веруваат во неговото име. Јован 1:12. Добрите дела не се начин да бидеме спасени, туку доказ или плод на нашето спасение. Затоа што ние сме неговото дело, создадено во Христа Исус до добри дела, кои Бог ги предомислил дека треба да одиме во нив. Ефесијани 2:10. Господ да те благослови.